Долго време размислував како да го започнам овој говор. Си велам со хумор, така најдобро ќе го привлечам вашето внимание. Но како? Како да го поврзам хуморот со демократијата? Особено со демократијата во Република Македонија. Очигледно работава не е за смејање, повеќе како да е за плачење. Но пополека, ако не може со хумор, тогаш сигурно ќе може со позитивност и оптимизам. Но и тоа не оди. Очигледно не остана ни една светла страна во нашава демократија. И во тој момент одлучи да ја соопштам реалност. Каква и да е, убава или грда, тажна или срекна реалността е таа. И од неа нема бегање. Ќе ви ја прикажам преку одговори на трите непознати прашања поврзани со демократијата. Кој владее, како владее и дали владее ограничено. На првото прашање, кој владее, сите си мислете дека владее народот? Да. Така си мислел и Абрахам Линкол, кој биле дека демократијата е владење на народот, од народот и за народот. Но очигледно не бил во Македонија. Тука владеат само парите и парите. Очигледно ние имаме некаква клептократија наместо демократија. А како владеат? Убаво, многу убаво. Нелегално, што е можно по нетранспарентно и најважно, подалеку од живовите на народот. Колку подалеку, толку подобро за нив. А дали владеат ограничено? Не. Во нивното владење не постојат граници. Не постојат ограничувања, ниту пак некакви законски регулативи. Колку се понеограничени, толку е помокно нивното владење. За жал, одговорите на прашањата се овие. Може би тешки, сурови и груби. Но ова е реалност. Да ја прифатиме, да се соочиме со неа. И од овој момент да почнеме да ја минуваме. Бидејќи очигледно е, наместо од демократијата да добиеме демократско општество, ние добивме клептократска држава со корумпирани институции, а од правото успеавме да направиме вистинска пародија. И сите вие, кои мислевте дека демократијата не постои, дека е нешто невозможно или пак е многу далеко од нас, вие ја изгубивте битката. Вие ја подпишавте капитулацијата на народното владење. Вие сте губитници. Но ниту пак ние сме победници. Но ние сме борци. Борци кои ќе се борат против тиранијата, авторитарноста и едноумието. Борци кои може би никогаш во нашите животи, нашите барања и очекувања нема да бидат исполнети. Може би после секој наш успех ќе бараме повеќе и повеќе. Затоа ние живееме како борци. Борците за демократијата. Се надевам дека и наредните години оваа тема ќе биде избрана за раторска вечер и дека тогаш ќе започне со позитивност и оптимизам, а најважно да започне со хумор. За жал, оваа вечер тоа беше невозможно.